кажам, дечки, маш ми у андропауза. Што е тоа андропауза? Тоа ти е, колега, машки климактериум. Кај жените е климакс, кај мажите андропауза. Добро, и по што го позна дека е у мушки климакс, не знам? По што го познав? Абе, мој Андреј беше жива мрза. Ке си дојде од работа, мие ноги и директно у фотеља. Сега ке си дојде од работа, руча малце колку да не е без ич, значи одма оди да шета. Па се запишал у теретана, па се запишал на пливање, абе, што да ти кажам, бе? Колешке, овој твојот маш да не фатил некоја цуца, а? Не, не верувам дека е до цуцата. Не беше многу по-женски, али најинтересен ми е, ке влезе у веце, пола сат останува таму и ке искочи вака. Си го собира мешето и ке го видам како да голтнал метла, разбираш? Да не му се Андрејчо, прав даса, а? Прав даса, бе, класична, па, чекај. Ало? Абе, како на портерот? А, не, не можам да се симнам, не можам, имаме состанок за 5 минути со шеф. Па, добро, ајде, качи се, качи се, ама ептен на брзинка. Значи, за 5 минути мораме на состанок. Први спрат, канцеларија 5, да. Ке дошол, требало нешто битно да ми каже. Ама, нема што да работи. Еве го. Еве го. Ајде, ајде. Ајде, ајде. Здраво. Здраво. Како си, злато? Мој, шо вака официјално, бе? Па на работа си. Колегите, а? Колегите, упознај се, ова е Јане. Драго ми е, Јане. Ова е Гоце. Мило ми е. Јане и Гоце. Да. Како Гоце Делчев и како Јане Сандански. Да, да. А ти Андреј, како Андреј Жарновски, а? Да, да. На 5 минути, ако сакаш, пред врата нешто, една консултација. Е, не можам, не. Не, кажи тука. Дискретни се момциве, не се секирам. Така? Нема Кажи, проблем. Нема. Добро, кратко и јасно. Кажи. Сакам да си го средам челово, гледаш колку ми е набрчкано. Значи, тоа како се викаше, чка, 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 да се направи и малце обтегнување тука околу очиве. Тоа да го средам. Ботокс, тоа? Е, ботокс, ботокс, да. Тоа сакам да го направам. И ќе добиеш нов маш, ќе бидам многу убав. Андреј, да ти кажам. Ти глупирај се колку што сакаш и јас у тој криминал не учествувам. Чекај, Нема ама чекај сега. Не, не, е тоа ми глупирање. кажувај, Па не. погледни ми го лицево. Погледни ми го Виж што, челово. па, Како географска карта ми е. Не личам на ништо. Наместо да кажеш браво, Андреј, да си ставиш уште и филтери, па со тие филтери да си ги промениш и усничките, така малце да ги зголемам, па тука обравчињата да ги коригирам. Тоа сакам да го направам. Не се филтери, тоа филери. Филери се вика. Добро, филери. Прави што сакаш, од мене не очекувај никаква помош и јас не учествувам у оваа глупоштија, ти кажувам. Извини да те прашам, Андреј, колку години имаш ти? 58. Лажи. 60. Зашто се глупираш, бе, така? 60 години напуни пред 3 недели, нели славевме? Е, така беше, де, добро, јас имам 58 години и 720 дена. Добар, што са? Еј, што добар. Е, сега, зашто јас дојдов кај тебе? Зашто? Не, немој да викаш, размисли, ќе добиеш нов маш. Кога ќе ме гледаш од сабајле до вечер, ќе се воодушевуваш на мојата лепота. Да, нема грешка. И сега, што е поентава? Значи, ти знаеш дека моите кредитни картички се блокирани, во минус сум. Јас само вака те молам да земеш еден кредит и јас да си го сменам ликот. Молим. Андреј, никаков кредит, пет банки не ти дам да сум земала кредит, ти си нетачен, бе. Колешке, колешке, не се нервирај, не се нервирај. А, нема проблем, Андреј, ја ќе земам кредит, ти ќе ти дадам за ботокс и филери. Стварно? Да. Ја можам 300 евра да ти дам на заем, година дена ќе те чекам. Не. Абе, ќе ти ги вратам за 6 месеци, бе, како го... Фала ти, синче мое, браво, браво. Леле, абе, Гоце и Јане, бе, еј. Абе, нема болји од Гоце и од Јане. Нема, нема, еј. Фала многу, фала многу. Добро, ајде, бегај, ајде. Ама уште еднаш да те Ама немој се, ама, еј, ало, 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 ајде Абе, малце. не се Смрдиш на глупирај. лукоина, бе, ајде, смрдиш на лукоина, ти се мола. Значи, Нема ненормална работа, дај, вразуми се, човек, бе, искочи од таа андропауза твоја, бе. Старо. Смешен си, бе. Стварно, бе, иди дома, чувај внуци, бе, не се глупирај тука, ќе се правиш млади. Вие ме заебавате и двајцата, а? Ајде, бегај таму. Срам да ви е. Работиш со будали. И да знаеш, не ми требаат твоите пари, ќе идам кај мама и ќе ѝ побарам на мама 2000 евра и ќе се средам. Е, задње да ми биде, ботокс и филтери јас ќе ставам. За гробарина на жената парите ги. Не е гробарина, ма. Мама никогаш нема да умре. Ау. Ало? Да, шефе, доаѓаме. Фарбаниот не вика на состанок. Ај баш да видиме како е фарбан денес. Го видов преска, углавно е ко да се мачкал со боја за кондури. О.